Пръв е най-спорен Акив Равмановски. Той е осуден за държане оружие, да скратам, да не го кажам целият назив на делото, осуден на ефективна казна от 1 година и 3 месеца. Дома му е найдено пиштол со 5 проектили. Во, не знам дали биле во шаржер или во самото оружие. Ние се раководевме од околноста што првостепената пресуда, значи пресудата на основниот кривичен суд, била условна осуда. Утврдена казна од 2 години, рокот на проверување 5 години. Апелациониот суд ја преиначува пресудата во делот на казната и се решава за ефективна казна, тоа е онаа казна, 1 година и 3 месеци. Ние го разгледавме случајот и заклучивме да скратам, нели? Видовме дека тој се однесувал пристојно во затворот, сосема пристојно, не бил дисциплински казнуван и така натаму, дека е со високо образование, дека е женет, дека има семејство и така натаму. Поима немав, јас барам и сите други, тврдам дека тој бил, не знам, некаков шеф на некаков клан и така натаму, и се решивме за првостепената пресуда на Основниот кривичен суд, односно нашиот предлог да биде речиси идентичен со тој на првостепениот суд. Значи, вие не го проверувате профилот на луѓето? Се проверуваме. Значи, ние добиваме од Министерството за правда книга. И во неа се сите молби, сите осудени лица и за сите има подробности. И нашата одлука, нашиот предлог до председателката беше таа ефективна казна да се услови, бидејќи кога се работи за помилување не може 5 години рок на проверување, максималниот рок е 3. Ние се решивме максимален рок на проверување да биде 3 години. Според тоа, овде се работи за замена на една кривична санкција со друга.